Земјоделското училиште Кузман Шапкарев и оваа година ја продолжува меѓународната соработка со земјоделското училиште од градот Раствик, Шведска, каде што минатата година професори четворица ученици престојуваа во ова училиште. За следната година планираат десетина ученици и професори повторно да отпатуваат во Шведска, затоа што последната посета била продуктивна. Ме што го видовме во Шведска беше неверојатно опремен машински парк на кој што можат со механизација земјоделска да им завидат и најсериозните земјоделски производители или комбинати кај нас. Посебно има фарма за одгледување на расни коњи, што е доста доходовна работа, но, тотално опремена нова хала за тренирање на животните, учествуваат на надпревари, исто така. Многу солидно изградена цветјара. И покрај тоа што образовните системи на двете земји се различни, планираат дел од она што го виделе да го воведат кај нив. Средствата предвидени од проектот за модернизација на образованието ги вложивме во реновирање на постоечкиот објект за цветјара, значи тотално ја реновиравме, сега ќе следува и незино опремување, така да намераваме во скоро време, значи од тек на пралета, да почнеме со производство на саксиско и режено цвеќе, едно катче кое на вистина ќе биде, сметам, гордост на училиштето. По фаза сме на припрема на креирање на една минијатурна фарма за расни зајаци. Исто така едно интересно катче ќе биде училиштето. На учениците најголем впечаток, осем гостопримливоста на домакините, им оставила практичната настава. Ако би можела таа пракса се воспостави тука во нашето школо, нашите ученици би имале повеќе, би добиле повеќе знаење од нивната пракса. Конјарството ми остави најголем впечаток и многу би сакала да се усвои тој услов, да имаме услови да го имаме и овде, пошто многу беше интересно. Шведска не е единствената земја со која соработува земјоделското училиште Кузман Шапкарев. Минатата година исто така беа во Словенија каде го посетија најголемото земјоделско училиште во регионот, а преку програмата за доживотно учење се надеваат на размена на ученици и наставен кадар со земјоделското училиште од градот 10 од Данска. Ваквата определба на земјоделското училиште од Битола е причина за зголемениот број на ученици, а друга причина секако се новите насоки кои се воведуваат. Училиштето веќе има доставено барање да почне да функционира и насоката за фитофармацевски техничар.